Претставници на Агенцијата за развој и соработка на Швајцарија, како и амбасадорката на Швајцарската конфедерација Сибиле Сутер Тејада, денеска се во посета на регионот со цел да направат увид во реализацијата на проектите финансирани од швајцарската влада. Со градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски ги посетија водопадите на браната Градче, каде делегацијата од Швајцарија не ги криеше воодушевувањата. That's my first time in Macedonia. Ова е моја прва посета на Македонија и многу сум почестена што се наоѓам тука, што имам шанса да го видам потенцијалот на земјата, кој го гледам не само во природата, во убавините, туку и во луѓето. Целата оваа наша соработка и поддршка станува е за луѓето, затоа што сакаме на нив да им постигнеме што може, да им помогнеме колку што можеме повеќе. Димитровски ги запозна претставниците на агенцијата и амбасадорката со дел од проектите во овој регион. Се запознавме со некои од реализираните проекти, санацијата на колекторот и убавините овде на Кочанскиот големиот водопад. Очекуваме дека досегашната плодна соработка е мошне добра со сите оние проекти кои што ги заеднички завршивме и очекуваме дека таа соработка ќе продолжи и понатаму. Димитровски додаде дека очекува досегашната плодна соработка да продолжи и понатаму. Инаку, летово, ова е втора посета на Кочани на амбасадорката на Швајцарската конфедерација Сутер Тејада, откако првата беше кон крајот на јули.